Што нису утепа, не се отреша од човек, утепа. Има еден од Црешо и од Радишани таму 4 деца по 20 нешто години. И образно се известно дека другите луѓе чекаат во Црешо, не ги пуштаат надале. Не ги пуштаат надале. Снимај, не, не, не. Не, не гаси, нема гаси. Ти ќе светиш тука? Светам нормално, што ми е Снимај другар све што се дешава. Ништо не се дешава, само полиција снима, ништо друго не снима. Полицијата нека биде главни. Македонскиот народ е култура, не да ви кршат камери. Зошто сте собрани? Зошто сте во Дуваме? Да? За убиството на нашите македонци. И познавате луѓето кои што се убиени? Да. Кои сте тие? Еден од Црешово, другите од Бутов. Знаете нешто зошто се случило, како имате некои информации? Без причина. И од албанци се. Се сумневате дека во некој Рани велигде. Дека не е празник. Крв да се тече црв. Имало некакви конфликти, имало овие луѓе, знаете? Не, не, сега со нив нема. Многу мирни луѓе. До сега со нив нема, и тоа што имало со автобусите, со 65. Учествувале во некој инцидент овие луѓе овде? Овие не, другите што се. А знаете семејствата беа тука? Ма нема никој како дојде овде. Не е медијавен. Не е медијавен, чим не се тука. Вас кој ви кажа за... Вас кој ви кажа кои се жртвите? Кој ви... Како дознавте ви? Ма не знам така нешто. Наши луѓе се од село, го нема човекот. Ја ја и полата му тука ја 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 Полицијата да. Кога познававте убиениот? Лично? Убиениот не. Луѓе дошле по Црешево, да. На строј ги поставили тоа. Ги построили сите петиши. Ги легна да ги пукали. Ги познававте? Кој? Луѓе дошле по убиени. Ене. Како човек беше? Добар. Мирен. Мирен. Фамилијарен. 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 А другите четворица кои што се од Бутов или од Радишани? Со Тошек секој ден сиде в чага. Со велосипед си кај. Колови. Како и луѓе ќе бидат рибари, бе, што... За трагедија? Прашај му постава, како и луѓе ќе бидат рибари. Може расипан да биде рибар. Дошол спор да се паја тука некој го цепа како куќа. Пет души од денеш погине. Како како човек може да биде риба? Бири спортист. Како човек може да биде риба? И познаваш ли него? Може да биде. Сите целове тука кога на. Познам како не познам многу луѓе. Ја цепа како куќа и гуто. Се чувствувате ли безбедно овде? Не. Не. Никој. Мене ми прете пред 3 месеци. Не, не. Кој ви прете? Ми прете ја таму од љубов. А на кого се сомневате за убиство? Не знам ја да знам. Ја мојот сомнева ќе морам сега. Да. Ќе носам сите овие дома кај нив. Не, ка земи Калашников, оди утепај ги таму зашто не земам не земјата тука јасна концесија земам. Да. Језерото. Ова све е наше. Страмот, ова е страмота. Ова е провокација. Војна, ова е провокација. Ова е наше. Не може да биде лош човек. Спортиста може да биде лош човек. Одак не се не спортува. Он цел ден седи тука, ќе си прави. Зошто некој би го убил? Па од кај знам зашто, да го плаши да не бега, да не иде тука, да не се движи. Ти имале до сега меѓуетнички проблеми? Да, да, да. Да, да, па имал како. И со автобуси, се уште не. Све и со автобуси со деца све. Син бил школа, му бара автобус, вече 8 сат, му бара слободна. Му бара телефон, му бара пари. Цигари му бара. Што сака тоа тој повеќе? Готово. Тоа е завршена работа. Тоа се знае колку е. Ова 2001 ќе биде бетар сега. Ова 2001 ќе биде бетар.
Зашто е бета? Ова ќе биде масовно. Или они ќе владеле или мие, ќе владеме и фајрот, тоа е завршено мишо. Борче, кажи ми за овој ли празник треба вака да се. Да, да. Е, за овој празник ти е билигински крв. Не, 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 не,